Кон средината на септември годинава во неколку градови во Република Македонија ќе пристигне нова група од 50 на волонтери од Соединетите Американски Држави со различни пол, возраст, етничка и расна припадност и потекло и од различни професии. Од 20 до 26 септември волонтерите ќе посетуваат ориентација и ќе престојат во хотел, ќе бидат поделени во 5 групи од по 10 до 12 волонтери и на 26 септември ќе се преселат во семејства домакини од заедниците каде што ќе се одржува обуката, значи од Штип, Свети Николе, Кавадарци, Неготина и така натаму. Таму ќе престојат до 4 декември ова година, а пошто отпочнуваат и 2-годишна служба во разни градови и села низ цела Република Македонија. До крајот на нивниот престој во Македонија ќе бидат сместени кај семејства домакини. Ова информација за сите граѓани, доколку сакат некој во нивното семејство да биде сместен, ќе имаат можност да се пријават кај нас во општината, дека сакаат да згрижат еден американец од мировниот корпус. За подетални информации, значи во текот на летото, доколку нели ќе пристигнат кај нас, ние понатаму ќе ги дистрибуираме до сите заинтересирани. Секое семејство за тоа што ќе ги понуди своите домашни услови на американските волонтери ќе добие паричен надоместок, додава Трајкова. За време на престојот во Македонија, односно во Штип и останатите градови, волонтерите ќе посетуваат настава по македонски јазик, исто така и часови за нивна стручна, културолошка, здравствена и безбедносна подготовка, зашто ќе се грижи тимот обучувачи вработени во мировниот корпус. Со оглед на тоа дека ќе треба да соработуваат со невладини организации и училишта, од општина Штип се надеваат на соработка од страна на спомнатите институции.